Во општина Пробиштип интензивно течат подготовките за асфалтирање на улиците во населбата Калниште и село Пробиштип, а во Злетово завршено е тампонирањето и земјените работи на помалите улички, пошто градежната фирма Коле Транс Инженеринг веќе во јуни треба да почне со нивно асфалтирање. Градоначалникот Тони Тоневски вели дека во селото Пробиштип и населбата Калниште ќе се асфалтираат улици во должина од околу 2 километри, а во Злетово ќе се асфалтираат помали улички во должина од 1100 километри. Покрај во овој дел каде што се наоѓаме сега, има уште неколку улици од левата страна по течението на Злетовска река и тие ќе бидат опфатени со овој проект. Инвестицијата за реализација на овој проект ја чини општината приближно околу 5 милиони денари. Тоневски додава дека по реализацијата на овие проекти според програмата на општината предвидена е изградба на улици и во другите села во општина Пробиштип.